Салата Македоникос во главниот град на провинцијата Западна Македонија во Грција, Кожани, ќе биде местото на средбата од рамките на квалификациите за Европското првенство 2020-та помеѓу Македонија и Грција. Кожани за прв пат ќе биде домакин на ракометен репрезентативен меч. Не само 90 километри од Битола, домакинот ја пречекува Македонија во сала со капацитет од 5000 гледачи. Грчката ракометна репрезентација најчесто настапува во Атина, Солун или Александрополис, но по сугестија на ЕХФ, натпреварите од висок ризик се играат во помали места, во сали со помал капацитет. Грција представува слаб конкурент за Македонија, но како што рече и капитенот Лазаров вчера, подценувањето на противничките репрезентации и лошата координација може да не чинат многу. Убедлива победа на Македонија може да ја донесе првата позиција на табелата, каде се соочува со вистинскиот конкурент Исланд. Натпреварот Грција-Македонија ќе се одигра утре со почеток од 17:30 по македонско време.